убийството како чин на жртва во македонското револуционерно дело. Револуционерната борба за автономија на Македонија, која започнала кон крајот на 19. век, во 1903 година влегла во својата највисока фаза. Во јануари истата година, Централниот комитет на ТМРО донел одлука за востание. Од тогаш максимално биле забрзани подготовките за изведување на востанијето. Поради силната раздвиженост на четите и превентивните мерки на османлиските власти, во почетокот на пролетта 1903 година, зачестиле судирите помеѓу османлиските војски и македонските чети. Така, уште пред официјалното прогласување за востание, македонските села и планини се почесто почнувале да замирисуваат на барут и чад. Сепак, македонската борба својата кулминација доживува по официјалното објавување за востание на 2 август 1903 година за време на православниот празник Свети Илија, Илин. Првите свесни саможртви во името на борбата за слобода на Македонија во 1903 година ги принеле гемиджиите. Оваа мала група од десетина млади луѓе, задоени од анархистичките идеи, работела независно од тајната македонско-одринска револуционерна организација или ТМРО, иако соработувала со некои од најекспонираните нивни водачи. Како анархисти, гемиджиите манифестирале самостојност и индивидуалност. Тие биле критички настроени кон другите, особено кон ТМРО, заради нејзиниот стремеж за сеопшто востание. За гемиджиите биле важни делата на поединецот и ефектите од нив. Тие настојувале со што помалку жртви да постигнат поголеми резултати. Според нивни сваќања, најголеми ефекти борбата би имала со изведување на терористички акти, насочени против интересите и капиталот на големите сили во империјата. Со загрозување на европските интереси и држење на империјата во неизвестност со изведување на разни терористички акции, гемиджиите сметале дека ќе ја принудат европската дипломатија да изврши притисок врз империјата по прашањето за македонска автономија. Корените и идејното формување на гемиджиите се во директна врска со тајниот кружок во Пловдивската гимназија од 1896 година. Ова група анархисти всушност своето потекло го води уште од кружокот во Пловдивската гимназија од 1897 година, со кој што раководеле Петар Манджуков и Михаил Герджиков. Од тогаш започнува идејното формување на оваа групација. Потоа, таа понатаму се развива во Женева, каде што започнува да се издава и весникот Одмазда. При тоа, тие, додека се наоѓаат на студии во Женева, поголемиот дел од нив успеале многу подлабоко да навлезат во филозофијата и суштината на анархизмот и рускиот нихилизам и под влијание на оваа идеологија да формират своја група внатре во Македонија. Поради недостаток на финансиски средства за остварување на целите на кружокот, двајцата организатори се одлучиле со кражба на скапоцени предмети од своите најблиски да дојдат до пари. Тие ги украле и продале прстенот со брилијанти од мајката на Герджиков и орденот на владиката на Танаил. Кражбата била откриена, а Михаил Герджиков и Петар Манджуков били исклучени од гимназијата. Така, Пловдивската група била растурена. Таа се обновила во Казанлак, Бугарија, каде Герджиков и Манджуков го продолжиле своето школување. Во 1897 година, повеќемина членови на Пловдивската група се нашле на студии во Женева, меѓу кои Герджиков, Манджуков
Јордан Колчев, Димитар Обштински, Димитар Ганчев, Димо Николов, Григор Дочев и други. Подоцна кон групата се приклучил и Славе Мерджанов. Тие во Женева воспоставиле контакт со руските револуционери. Инспирирани од делата на Ѓорги Плеханов, дел од членовите на Женевската група, меѓу кои Димо Николов, Димитар Обштински и други, ги формирале своите гледишта како социјал-демократи, додека пак Михаил Герджиков, Јордан Колчев и други, под влијанието на Черкезов и на бакунизмот, идејно се оформиле како анархисти. Разноликоста во гледиштата не им пречела да бидат заколнати другари на кружокот. Членовите на Женевската група започнале да го издаваат вестникот «Отмштение», односно «Одмазда», и го формирале Македонскиот таен револуционерен комитет, МТРК. Комитетот издал еден апел, кој во почетокот на февруари 1898 година бил растуран среде македонската емиграција во Бугарија и меѓу странските дипломатски представништва. Во приложената програма кон апелот било потенцирано дека Македонскиот таен револуционерен комитет е природна последица од околностите во кои се наоѓа македонскиот народ. Главна цел на МТРК била целосно делување на Македонија и од Ринскиот вилает од султановата држава во политичка и административна смисла. Првата точка од програмата предвидувала полна независност и најширока слобода за македонскиот народ да си создаде управа каква што тој сака. При тоа сметале дека населението треба да се определи самостојно, без никаков странски притисок. Неколку членови на Женевскиот кружок се вратиле во Македонија под нови имиња, со задача да организираат анархистички кружоци во Солунската екзархиска гимназија и Скопското педагошко училиште. Петар Манджуков заминал за Скопје, а Славе Мерджанов за Солун. Во Солунската екзархиска гимназија, Славе Мерджанов наишол на група млади идеалисти, главно велешани, меѓу кои Јордан Попјорданов, Константин Кирков, Тодор Богданов, Илија Тричков, Владимир Пингов и други. Мерджанов успеал да ги придобие овие ученици и да ги задои со анархистичките идеи и преку литературата која им ја доставувал, како што се делата на Сергеј Степњак, Жан Граф, Петар Алексеевич Кропоткин, Николај Чернишевски и други. По тримесечно другарување со него, Велешката група ја добила својата идејна форма. Припадниците на овој таен македонски анархистички кружок во Солун се нарекувале гемиджии. Постојат повеќе верзии за тоа како тие го добиле името гемиджии. Според една од нив, е дека тие на символичен начин сакале да кажат дека се простиле од својот живот и го пуштиле својот чун во бурното море за да го излечат на брегот или да се разбие од карпите и да заврши со неуспех. Според другата верзија пак, тоа доаѓа од алегоријата Геми на суво, со што тие сакале да ја искажат положбата на својата земја. Во извидувањето на солунските атентати учествувале десетмина гемиджии. Јордан Попјорданов Орцето, Константин Коста Кирков, Димитар Мечев Мечето, Павел Шатев, псевдоним Ѓорги Манасков, Владимир Пингов, Илија Тричков, Георги Богданов, Марко Бошњаков, Цветко Трајков, Милан Арсов и други. Во времето на атентатите, освен Димитар Мечев и Марко Бошњаков, кои биле повозрасни, сите останати биле на возраст од 18 до 22 години. Орце Попјорданов, или Ордан Попјорданов, е син на Ѓошо и султана Попјорданови. Тој учи во Солун и го заплискуваат идеите за слободарскиот дух на младите македонци кои што биле потлачени во тоа време од турското робство. Не можејќи да ги гледаат сите тие ситуации, тие се меѓу себе се здружуваат. Идеалите на гемиджиите се совпаѓале со идеалот на сите македонци, реформи и автономија на Македонија. Не можејќи да го поднесат страдањето на својот народ од турската тиранија, тие решиле да преземат дејствија преку кои ќе го актуализираат македонското прашање во Европа. Со таа цел планирале напади врз објекти на европскиот капитал во Турција, сметајќи дека целите може да се постигнат преку загрозување на интересите и капиталот на големите сили.
Исто така планирале и напади врз државни објекти, со цел да предизвикаат што поголем хаос и да ја држат империјата во неизвестност што е можно подолго време. Гемиџиите верувале дека на таков начин ќе заинтересираат европската јавност за состојбата во Македонија и дека преку нивните индивидуални акции ќе ги принудат големите сили да интервенираат во прилог на ослободувањето на нивната татковина од турското владеење. Нивното размислување е дека македонското прашање може да се актуализира ако се удри по капиталот и интересите на големите европски сили во Османска Македонија и во самата Османска империја, и на тој начин да се актуализира македонското прашање. Па во таа смисла, во 1899 година, откако увиделе дека не може да извршат атентат врз султанот, нивната идеја е насочена кон подкопување на подземен тунел под Отоманската банка во Истанбул, и неслучено е одбрана ова институција, бидејќи истата е формирана со странски капитал. И не само во Истанбул, таков канал започнале да копат и поднезината филијала во Солун. Спроти зградата на Отоманската банка во Солун била изнајмена берберница. Оттаму започнало копањето на подземниот канал, кој требало да води до темелите на банката. Улогата на бербери ја играле Владимир Пингов и Илија Тричков. На тој начин, кртовите ја започнале подземната работа во Солун и Цариград. Најчесто копале по двајца во смена, а за осветлување користеле свеќи. Потребниот кислород во каналите го обезбедувале со ковачки мевови. Ископаната земја ја изнесувале внимателно во торби. Борис Сарафов, кој бил во контакт со гемиџиите, ги чувал во тајност информациите за нивната работа се до 16. мај 1900 година, кога го информирал Врховниот комитет, кој го одобрил планот и одлучил да се извести Централниот комитет во Солун. Првите сведенија за подкопувањето на Отоманската банка во Солун, Централниот комитет на ТМРО, го добил во октомври 1900 година. Меѓутоа, во Солун, копањето на тунелот одело побрзо и скоро веќе, така се каже, веќе биле пред саканата цел. Меѓутоа, наскоро добиваат информација дека треба да престанат со копањето, бидејќи во Цариград тешко одело копањето. Лицата кои што го копале тунелот веќе наишле на пречка, значи на камени препреки, на остатоци од античкиот период, значи античка зидина. И за тоа испратање во Солун, во Цариград, Павел Шатев да помага во реализирањето на оваа активност, а во Солун е испратен ерменецот Кристи. Еден дел од гемиџиите останале во Солун, а другите заминале дома. За состојбата на Цариградскиот канал, Кипров испратил шифриран извештај до Христо Матов во Солун. Ово извештај паднал во рацете на власта за време на Солунската афера 1901 година. Со тоа дефинитивно било суетен планот во Цариград. Кипров успеал навреме да побегне. По Солунската провала од 1901 година, османските власти се докопале, односно стасале до еден извештај во Централниот комитет, и на тој начин е разоткриен каналот во Истанбул и сушност целата акција таму пропаднала. Заради ова раскритие, гемиџиите биле принудени да ги прекинат и своите активности во Солун привремено, со намера тие да се обноват во едно поблагопријатно време. Во меѓувреме, најголемиот спонзор на гемиџиите, Борис Сарафов, бил приведен од бугарските власти и ја загубил председателската функција во Врховниот комитет, со што гемиџиите останале без финансиска поддршка. Новото раководство на внатрешниот македонски комитет не сакало воопшто да ги помага. Од друга страна, по Солунската провала, новиот централен комитет на ТМРО, начело со Иван Гарванов, немал доволно слух за плановите на гемиџиите. Поради губењето на моралната и материјалната поддршка, сета активност на гемиџиите била доведена во прашање. По неуспешните обиди да дојда до финансиски средства, меѓу кои планот да го нападнат и ограбат возот Ориент Експрес, во март 1902 година, Орце во Женева од Сарафов добил 10.000 франци и ветување за 1.000 килограми динамит. Нешто подоцна, Гоце Делчев им дал 5.000 лева од парите добиени од грабнувањето на Мистон. За да не стигне информацијата за подготовката на гемиџиските акции до турската власт, Борис Сарафов јавно изјавил дека 10.000 франци ги потрошил на лесна жена,
притоа доведувајќи го својот авторитет во прашање. Овој гест на Сарафов ги воодушевил гемиџиите. Откако финансиски се консолидирале, гемиџиите во 1902 година ја обновиле работата на тунелот до солунската филијала на Отоманската банка. Берберницата, откаде започнувал каналот, била издадена, поради што тие го изнајмиле соседниот дуќан, кој бил уреден како бакалница, а како бакал бил ангажиран Марко Бошњеков од Охрид. Во меѓувреме, Димитар Мечев се обидел да започне со прокопување на канал под Австриската пошта во Одрин, но овој план завршил со неуспех. Поради своето однесување, гемиџиите дошле во отворен судир со актуелниот председател на Централниот комитет на ТМРО, Иван Гарванов, кој се заканил дури и со нивно протерување од Солун. По барање на Гарванов, Гоце Делчев се состанал со Јордан Попјорданов. Последниот револтиран од настаните, рекол дека ако на било кој од гемиџиите му се случи нешто, ќе одговорат со убиство на некој од Централниот комитет. Сепак, Делчев успеал да ги смири духовите на двете страни. Делчев ги толерирал и ги поддржувал гемиџиите, обидувајќи се да ги усогласи нивните акции со ставовите на организацијата. Од друга страна пак, Борис Сарафов формално се сложил со Гоце Делчев, а потајно ги поттикнувал гемиџиите во нивните намери да делуваат што побрзо. Во тој момент гемиџиите биле во едни нетрпеливи односи со Иван Гарванов, председателот на Централниот комитет, кој што настојувал да ја контролира нивната активност, па во известен период дури попречил примањето на одредени експлозивни средства кои што биле наменети за изведување на акциите. Но од друга страна пак тие ги одржувале редовно контактите и со Делчев, и со Борис Сарафов. Сарафов особено ги поттикнул што побрзо да се действува. Но во април 1903 година, кога Делчев дошол во Солун за неговата позната средба со Даме Груев, меѓу другото, тој имал средба и со Димитар Мечев, значи се сретнал со гемиџиите, а таква средба со нив остварил и Дамје Груев. Намерата на Груев и на Делчев е да ги убедат гемиџиите да ги одложат своите акции за нешто подосна. Сушност, тие сакале да се координира нивната активност со она што всушност се го планира генерално македонската револуционерна организација. Во овој период, во Солун преку Цариград, пристигнало првото количество динамит, со посредство на велешанецот Милан Саздов, келнер во возот на релација Белград-Цариград. Во Цариград, динамитот бил складиран кај унгарката Ана Шепец, а оттаму бил испратен во Солун во две буриња за риби. Ветените 1000 килограми динамитот Сарафов, под маска на антифилоксерин, били испратени во Деде Агач, каде царинската контрола била послаба за разлика од Солун. За извлекување на динамитот од царинарницата бил ангажиран гркот Евангелијадис за сума од 100 лири. Тој го информирал Гарванов за овој план на гемиџиите. Гарванов сметал дека доколку експлозивот дојде во негови раце, ќе може да ги контролира акциите на гемиџиите. Тој побарал од Евангелијадис да го предаде динамитот на човек посочен од него. Евангелијадис успеал да го извлече динамитот од царинарницата во Деде Агач, но акцијата била разоткриена, пошто експлозивот бил конфискуван. Евангелијадис побегнал за Атина. Последните количества динамит пристигнале со посредство на Тодор Александров, Тодор Органџиев и Атанас Малинкин. Овој експлозив од Тјустендил преку Кочани бил пренесуван во Велес, каде бил пакуван во канти за Шарлаган и праќан со воз за Солун. Се на се, гемиџиите обезбедиле вкупно 283 килограми динамит. Со обезбедувањето на динамитот, гемиџиите конечно станале господари на ситуацијата. Каналот бил готов, а тие со големо нетрпение ги правеле последните планови за изведување на акциите. Настојувањата на Централниот комитет и на Гоце Делчев и Даме Груев да ги убедат да не брзаат со изведување на атентатите и истите да ги усогласат со плановите на организацијата за да се постигне поголем ефект, не дале резултати. Од друга страна, гемиџиите биле вознемирени од фактот дека во улицата, од која што поминувал тунелот, започнале градежни работи.
А тие се плашира дека може да биде откриен тунелот со што би пропаднал и овој план. Нивниот страф од провала бил сосем оправдан. Имено во некои европски весници била пренесена информацијата дека организацијата има намера да изврши напад на некои институции во Македонија во кои што бил вложен европски капитал. Затоа властите превзеле мерки за обезбедување на овие институции, меѓу кои што била и филијалата на Отоманската банка во Солун. Овие сознанија уште повеќе ги вознемириле гемиџиите, затоа тие донеле конечна одлука за спроведување на акциите. По долготрајните така подготовки, откако се привршува изградувањето на подземниот премин и откако се обезбедува потребното количество на динамит, беа завршени подготвителни такци за изведувањето на начинот на акциите. И во тој временски период, кога тоа се случува, крајот на април месец, во последните денови на април, тие се одлучува да ја изведат целокупната таа акција, меѓу другите поделено по групи, како треба да се действува. Освен минирањето на Отоманската банка, планот предвидувал и подпалување на бродот Гвадалкивир на француската компанија Масажери Маритим. Минирање на пругата во близина на Солун. Подпалување на резерварот за газија и прекинување на осветлувањето на градот. Атентат врз Солунскиот Валија. Предизвикување хаос по улиците со фрлање бомби по некои јавни објекти. Иако гемиџиите однапред биле решени да се арчат за Македонија, сепак пред исполнувањето на конкретниот план, меѓу нив избило прашањето дали по секоја цена треба да се загине по изведување на предвидените акции. Самите гемиџи биле поделени помеѓу себе. Едната група, да кажеме, Јордан Поп Јорданов, Мечев, Пингов, сметале дека треба да се загине. Другата група, предводена од Павел Шател, сметала дека треба да се изврши одредена активност, а не мора да се загине, бидејќи се сметало дека самиот чин на загинување нема да ја заврши револуционерната активност. При изведувањето на акциите, секој од нив постапил согласно своите убедувања и конкретната ситуација. 11 дена пред планираното, гемиџиите се огласиле во Солун. На 28 април 1903 пламнал парабродот Гвадалкивир на француската компанија Месажери Маритим. Негов подпалувач бил патникот Павел Шатев, кој во парабродот се качил со пасош на име Георги Манасков од Јустендил. Тој купува, наречи, карта за патување и го сместо динамитот во бродот. И навистина вечерта, кога се изведува акцијата, тоа настанува еден, тоа е голем настан кој што можел во целиот град да се гледа како е во пламен самиот брод. На патниците им било соопштено следниот ден да се јават во агенцијата за да го подигнат багажот и парите за билетите. Единствено патникот Манасков, односно Шатев, не се појавил во агенцијата. Следниот ден тој бил уапсен во меѓународниот воз во Скопје и вратен во Солун. Вечерта Мечев, Тричков и Арсов подметнале експлозив на возот на релација Цариград-Солун. Поради нестручното поставување на експлозивот, оштетувањата на шините и локомотивата биле незначителни. На 29 април Кирков со динамит кренал во воздух еден мост по кој минувале цевките за гасопровод од кој се напојувало осветлувањето на градот. Солун потонал во мрак. Тоа било сигнал за обшта акција на другите гемиџии. Димитар Мечев и Илија Тричков во исто време се обиделе да го кренат во воздух главниот резервоар во електраната за осветлување. Меѓутоа, во тоа биле спречени од чуварот, кој отворил оган врз нив. На 29 април, Јордан Поп Јорданов, популарниот и познат Орце, дежурал во бакалницата од каде што тргнувал тунелот до темелите на Отоманската банка. Всушност, тој дежурал покрај фитилот и откако предходно бил даден сигналот со гаснењето на светлото во градот, со рушењето на плинарата, тој го активирал, го запалил фитилот и за миг просториите и зградата на Отоманската банка
комплетно се претвориле во куп од рушевини. Интересен е фактот што според некои сознанија, самиот Јордан Попјорданов предходно го информирал директорот на банката да го напушти објектот, бидејќи таму било сместено и неговото семејство, што значи уште еден момент гледаме дека и тој се залагал да се избегнат цивилните жртви доколку што може. При уривањето загинал германскиот инженер Хекел, кој во тој момент со Пајтон минувал покрај банката, а истовремено настрадали еден полицаец и неколку гавази. Еден дзид од банката се урнал врз германскиот клуб и во дворот на соседниот хотел. При излегувањето од германскиот клуб, од урнатините на банката, бил повреден управникот на германскиот конзулат во Солун. Околу банката и германскиот клуб биле ранети повеќе германци и австрици. По неуспешниот обид да го разнесат резервоарот на електраната, Мечев и Тричков се разделиле во два правца. Притоа Мечев фрлил две бомби во кафеаната Египет, а Тричков активирал една бомба во поштата. Гавазот кој се обидал да исфрли активираната бомба, загинал кога таа експлодирала во неговите раце. Набрзо потоа, двајцата се забарикадирале во својот стан, каде имале цел склад со бомби. Во текот на ноќта, тие биле опколени од војската и полицијата. Мечев и Тричков успешно се спротивставувале, речиси цела ноќ, фрлајки бомби. Откако ги потрошиле бомбите, двајцата се самоубиле. Истата ноќ, Владимир Пингов со малку бертолова сол и едно шише течен фосфор се обидел да го подпали Бошњакан. Оттаму се упатил кон станот на Мечев и Тричков за да им се придружи во борбата. Патем бил запрен од војската и при обидот да фрли бомба кон нив бил убиен. На тој начин, оваа вечер загинале тројца од гемиджиите, од кои двајца се самоубиле. Истата вечер, Арсов фрлил бомба во кафеаната Алхамбра, Кирков во Гранд Хотел, а Георги Богданов во кафеаната Ноњо. Откако го активирал динамитот и откако банката се претворила во пепел и прав, Орце се повлекол во својот стан и одново се огласил дури наредниот ден на 30 април, кога всушност од својот стан забележал дека поголеми османски полициски и воени единици се приближуваат кон станот каде што бил сместен тој, а при тоа на рака имал поголеми количини на експлозивни направи, всушност на бомби. Со намера за да нанесе поголеми загуби на османските воени единици, тој цело време од својот стан почнал да фрла бомби кон османските воени единици, при што мнозина од војниците и од полицајците настрадале од експлозиите на бомбите. На крај, откако завршили неговите бомби, тој го извадил својот револвер, излегол на балкон и пред очите на сите се самозастрелал, предходно извикувајќи «Вака умира јунак». Интересно е тоа што разбеснетите војници веднаш по неговата смрт се пуштиле да го унакажат неговото тело, меѓутоа османскиот воен командант тоа го спречил и повторно, како многу пати дотогаш, им укажал дека тоа треба да биде пример и за војниците како се брани и како треба да се борат за својата татковина. Истиот ден, Цветко Трајков, највозрастниот меѓу гемеджиите, се обидел да губие солунскиот валија Хасан Фекми Паша. Меѓутоа, откако бил спречен од телохранителите да се доближи до пајтонот на валијата, Цветко се оддалечил малку, извадил бомба, ја активирал и се само разнел пред очите на валијата. Последната акција на гемиджиите ја извел Кирков. На 3. мај, тој се обидел да влезе во телеграфската станица, под изговор дека сака да предаде телеграма. Кога стражарот го сопрел за да го легитимира и изврши претрес, Кирков се обидел да активира бомба со намера да се самоубие, а со тоа во исто време да го убие и стражарот. Меѓутоа, стражарот бил побрз и го прободил со својот штик. Според францускиот конзул Стег, успехот на гемиджиите се должел благодарение на слепоста на полицијата, која што ги затворала очите пред очигледните предупредувања и сигнали. Полицијата се трудела само да ги прикрие своите грешки. Сепак, Стег потенцира дека
било невозможно да се действува против решителни луѓе кои што се готови да го жртвуваат собствениот живот. За нормализирање на состојбата во Солун, била воведена воена состојба, бил прогласен полициски час кој што започнувал веднаш по заедисонци. Солунскиот гарнизон бил заселен со воени сили од Мала Азија. Веднаш по минирањето, генералните конзули на Италија, Франција и Англија се упатиле кон Валијата кога што го сретнале на пат кон банката заедно со австро-унгарскиот конзул. Валијата им ветил дека ќе направи се што е во негова моќ да ги заштити нивните поданици. Од него било побарано само немешање на турското население во нередите. Ноќта на 29 април во Солун започнале масовни апсење и масакри. На удар се нашло македонското екзархиско население. Масакрите ги извршила војската со помош на муслиманското население, грците и евреите, кои служеле како подкажувачи. Атентатите им дале можност на солунските грци и евреи да се пресметаат со своите соперници македонци. Грците составувале списоци и ги доставувале на власта, а евреите пак во овие настани виделе добра прилика да се ослободат од своите соперници во трговијата. Масакрот во Солун запрел околу пладне на 30 април по интервенција на Валијата. Според рускиот дипломатски представник Гирс, војската, башибозукот, жандармеријата и полицијата варварски се пресметале со незаштитеното население. Дипломатските извештаи од Солун се единствени во констатацијата дека не можел да се утврди бројот на убиените. Проценките за бројот на загинати се движеле од 35 до 300 луѓе. Солунските атентати и дале широка можност на власта за пресметка со македонското револуционерно национално ослободително движење, не само во Солун, туку и широм Македонија. Во солунските атентати својот живот го положиле Јордан Поп Јорданов, Константин Кирков, Димитар Мечев, Илија Тричков, Владимир Пингов и Цветко Трајков. Останатите атентатори, Павел Шатев, Георги Богданов, Милан Арсов и Марко Бошњаков, согласно личните определби, ја одбегнале смртта, но биле уапсени. Тие биле осудени на смртна казна, која потоа им била заменета со доживотна робија. Во почетокот на 1908 година, Бошњаков и Арсов умреле како заточеници во Фезан. Павел Шатев во своите спомени ја опишал потресната драма за смртта на двајцата атентатори. Охридјанецот Марко Бошњаков се разболел од мочуришна треска и по компликациите кои ги предизвикала болеста, починал од срцев удар. Милан Арсов умрел од туберкулозна ангина на 8 јуни 1908 година. По неколку месеци поради младотурската револуција, единствените преживеани гемиџи, Шатев и Богданов, биле амнестирани, пошто се вратиле во Македонија. Марко Бошњаков во својот предсмртен час на неговите другари Павел Шатев и Георги Богданов им оставил аманет. Ако телото се тркала, не дозволувајте истото да се случи и со главата. Шатев и Богданов го исполниле аманетот така што им ги отсекле главите на своите мртви другари и по враќањето во Македонија, черепите ги предале на семејствата на умрените. Посмртните останки на Арсов се закопани во неговото родно село Раовец, близу Велес. Според историчарот Никола Целаковски од Охрид, кој го истражувал делото на гемиџиите, главата на Марко Бошњаков била сместена во украсно дрвено ковчеже и била погребана на гробиштата во црквата Света Богородица Перивлепта. Но помеѓу двете светски војни, поради санирање на влагата во црквата, извршено е одстранување на земја од северната, источната и од западната страна, при што биле одстранети и гробовите што се наоѓале на овој простор. Посмртните останки од сите гробови, меѓу кои и черепот на Марко Бошњаков, биле пренесени во црквата Свети Константин и Елена, која потоа станала еден вид костурница. По солунските атентати, Георги Богданов бил во многу лоша психолошка состојба. Во 1914 година, Богданов влегол во комитетот на дезертерите, кои се спротивставувале на обидот на српските власти да мобилизираат македонци во Првата светска војна. Според некои извори, починал на 12 јуни 1939 година. Павел Шатев подоцна станува еден од најстакнатите македонски револуционери, национални дејци, политичари и државници.
Тој е еден од основачите на ВМРО Бедината. На второто заседание на АСНОМ, одржано на 30. декември 1944 година, бил избран за подпредседател на Президиумот на АСНОМ, а во април 1945 година за прв министер за правосудство во првата влада на Слободна Македонија. За време на судирот на Југославија со Советскиот сојуз околу резолуцијата на Информбирото во јуни 1949, Шатев бил уапсен како потенцијален непријател на државата. Во истражниот затвор во Скопје бил задржан 11 месеци до мај 1950 година, пошто бил испратен во Битола во домашен притвор. Лишен од контакти со надворешни лица, набргу се разболел и бидејќи не му било дозволено да се лекува, починал во јануари 1951 година. Бил закопан на битолските гробишта. Тогашната власт не дозволила на погребот да присуствуваат неговите најблиски. Зад себе, Павел Шатев оставил 4000 страници ракопис. Делото на Павел Шатев представува директен континуитет меѓу првиот и вториот македонски илинден. Со неговото учество во создавањето на македонската држава, тој најдобро ни ги покажува идеалите на првите илинденци и на неговите гемиџии. Гемиџиите биле бескрајни идеалисти. Тие и со својата смрт сакале да дадат прилог за ослободителното дело. Непосредно пред атентатите, Орце го осигурал својот живот на 10.000 франци во компанијата Њујорк на име на Симеон Радев. Од друга страна, кај Јордан Попјорданов може да за неговиот чин на саможртвување може да го забележиме преку една помалку позната помалку познат момент од неговиот живот, именно тој го осигурува сопствениот живот и едноставно бара тие пари понатаму да бидат потрошени за слободата на Македонија. Не верувам, не знам друг човек во нашата револуционерна борба и за време на комитите подосни, за време на народослободителната борба, кој што на тој начин го осигурува својот живот да добие после неговата смрт некој да добие пари и да тие пари да бидат потрошени за слободата на Македонија. У писмото што му го испратил, Орце го замолил откако ќе ги подигне парите од осигурувањето, истите да му ги предаде на Борис Сарафов, бидејќи своевремено им дал 10.000 франци за нивните потреби. Во писмото, Орце меѓу другото пишува: «Сакам и со мојата смрт да бидам од корист за делото за кое живеев, работев и ќе умрам. Делото за слободата на нашата скапа и сакана Македонија». Кога се простувал во баш во оваа куќа, на сега реновирана, иначе во стариот долниот долу двор, кога се простувал својата сестра Елена, ги искинал апсолут сите слики, дури слики да ги земал од дома што имал сликано, ги земал и искинати се и изгорени се. И кажал на сестра си дека оди да се венча за Македонија. И со тоа го завршува и го положува животот за слобода на Македонија. Во последното писмо до својата девојка Кате, Орце ни оставил трајно сведоштво за својот презир кон смртта во интерес на ослободителното дело и татковината Македонија. Во него, меѓу другото, пишува: «Ти ми беше единствената радост, но чувствувам дека немам право да се врзувам со тебе. Јас не припаѓам на себе си, туку на делото кое беше цел и смисла на мојот живот. Да работам и да умрам за слободата на мојот народ, на мојата ценета и сакана Македонија. Пред моите другари го подржував ставот дека тој што не ги штеди животите на другите, нема право да го штеди собствениот живот. Мојата девиза беше не зборови, дело. Крајот е тој што делото го краси. Со мојата смрт ќе им го фрлам на моите непријатели, на поробувачите на мојата татковина, мојот безграничен презир. Како што живеев, така сакам да умрам. Скромно и чесно,
докрај верен на себе си. Сакав да бидам и да останам една цела личност. Последните редови од предсмртното писмо на Орце се најдобра илустрација за љубовта и саможртвувањето на овие бескрајни идеалисти за слободата на татковината Македонија. Тие со својата саможртва и невиден хероизам на најефикасен начин за миг ја расширија по светот вистината за македонската борба за слобода. Нивното дело е вечна инспирација за сите родолюбиви македонци. Велешани на своите гемиџи не им останаа должни. Секоја година на денот на одбележувањето на настаните од Солунскиот атентати, 28, 29 и 30 април, се посетува гробот на најмладиот гемиџија Милен Арсов, кој што е обновен од 2002 година. Секоја година, значи, на тој датум, делегации одат и го посетуваат гробот и полагаат свежо цвеќе. Исто така, покрај што се посетува гробот на најмладиот гемиџија, се одржува исто така и панихида на посветена по повод загинувањето на Миле Попјорданов. Исто така и неговиот гроб беше обновен 1994 година и од таа година пак до денес, секоја година, значи, се организира панихида со свечениците од Македонската православна црква, Охридска архиепископија. Покрај тоа во Велес, значи, и еден од мостовите го доби името на гемиџиите. Имаме да кажам и тоа дека на вивешка група гемиџи имаме. Имаме традиционално изведување на регата посветена на гемиџиите, значи, кој што од Велес тргнува традиционално до Дјевѓелија. Тоа е еден убав величествен начин, мислам, символ кој што го символизира пловењето на гемиите. Така да, навистина, гемиџиите во свеста на Велешани, во свеста на македонскиот народ, значи, длабоко се врежани и треба и воднина, значи, да се почитува сите настани, сите личности кои што ги има македонскиот народ, треба да ни видат пример за тоа како се гине за слободата на својот народ, како се создавала државата, дека многу жртви се дадени. Треба да почитуваме историјата, треба да се почитуваме сите наши дејци кои што навистина своите млади животи ги дале за сега да имаме оваа наша Република Македонија. Ако простум предневниот спомен само за миг се внесете во нивното дело и почувствувате морници по своето тело, вие сте спремни за патриотско дело.